Почитувани сограѓани, оваа локална власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, веќе добро ни е позната по своите фотосесии. Меѓутоа, сега сликањето добива и сериозна конкуренција во цртеж проектите. Граѓаните на Штип веќе две години можат да видат како локалната власт ја залажува јавноста со прикажување на цртежи од некаков си виртуелен проект. Па така, до сега граѓаните на цртеж проектите можеа да видат и добијат аквапарк најголем во Македонија, обиколница до бањата Кежовица. Исто така добија брана на река Отиња, 20 километри гасоводна мрежа и секако добро познатата жичара до Исово. Почитувани сограѓани, овие цртеж проекти се само добра претстава за виртуелниот свет во кој живее и работи оваа локална власт. Сите ние знаеме дека сето ова е далеку од реалноста. Местата кои се претставени се обични ридови и ливади обраснати со трња и трева. Преку цртеж проектите, овие локални власти уште еднаш докажаа дека се уметници во неспособност и неработење.